Најнапред поздрав до сите. Барди се осеќа добро и тоа ме радува, нема симптоми. И со нетрпение го очекуваме негативниот тест и да се приклучи со останатите фудбалери. Се надевам дека тоа ќе биде во брзо време, веќе во следните денови. Момците работат одлично, како и впрочем секогаш досега, да во минатото, изминатите 30 години Македонија била таа што спарингувала со учесници на Европско и Светско првенство, а ова се први подготовки што ги правиме како учесник на Европско првенство, така да Словенија е една квалитетна репрезентација, бевме со нив во група за Европско првенство, каде што одигравме два квалитетни надпревари, мислам дека ќе биде една добра проверка. Па секако дека се сложувам со вас дека како нели нашите противници нас, така и ние будно следиме што се случува во противничките табори. И нормално, добро нели ме познавате, јас сум долго на оваа позиција, со дечките сме доста време заедно и имаме разработено неколку формации, така да во зависност од противникот, во зависност од она што располагаме и нормално во зависност од она што ќе одлучиме и што ќе цениме дека таа формација би ни донела позитивен резултат, затоа ќе се одлучиме. Па фудбалот се игра за публика и ние еве искрено и позитивна трема чувствуваме во репрезентацијата и нормално дека посакуваме да се наполни до максимум, нели колку што е дозволено. Ете, нашите навивачи да можат сета онаа поддршка што ние дава, а не беа во можност да дојдат на стадион, еве утре можност да направат една атмосфера и затоа што вие дечки го заслужија, тоа заслужија со се она што го направија за македонската фудбалска репрезентација и очекувам утре да ја добијат таа безрезервна поддршка на нашите навивачи. Без разлика што дали е пријателски, квалификацијски, надпревар еве сега за Европско првенство, они 11 што ќе стрчат на терен, тоа е првиот состав. Така да утре ќе излеземе со 11 играчи кои ќе бидат нашиот прв состав. Па добро, јас кажав дека овие два надпревари ќе ги искористиме како своја видна подготовка, но не со премногу експериментирање, затоа што не сакам и не сум тренер што сака премногу да експериментира. Она што ќе ценам дека ни е потребно за тие надпревари да го искористиме како подготовка ќе го направиме. Горан, како и останатите фудбалери, летаат по терен, така да нема никаков проблем. Па и вчера кога игравме тенис, резултатот беше на прво место, така да се што се игра за победа, така да и утре нормално дека излегуваме да оствариме добар резултат. Столе беше стандарден голман на Рајо Валјакано, мислам дека преку 90% на надпреварите и клубот си го задржа правото, нели бидејќи не е FIFA терминот почнува од денеска да го задржи фудбалерот. Но ете, сега од тренерски аспект размислувам, сигурно тренерот бидејќи со другиот голман ќе оди во плейоф на преварите, може би сакал да ја воигра едноставно екипата со другиот голман, затоа што и он беше свесен дека Столе денеска мора да се приклучи за репрезентацијата, така да чисто еве размислувам фудбалски, ништо никако поинаку.